Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор изминативе неколку месеци интензивно работеше за подобрување на маркетингот на самото предпријатие. За таа цел подружница Струмица направи голем број на промени, односно воведовме голем број на новитети, се со цел да бидеме подостапни до граѓаните. Затоа денеска сакам да ја најавам веб страната која што ја пуштаме во употреба на подружница Струмица, која гласи adsdp.sr.mk. На самата веб страна, значи, граѓаните може да се запознаат со сите новости, сите закони, норми и акти кои што се врзани со нашето работење, а исто така и најважно од се, тоа е целосната понуда која што имаме на стамбен простор, кој што секој месец излегува на оглас и на тој начин вршиме продажба на истиот стамбен простор. Значи, со еден клик, граѓаните ќе дојдат до нашата веб страна, ќе се запознаат сликовито со стамбениот простор кој што го имаме овде како подружница Струмица на располагање. Сликовито, преку 3D визуализации, се представени сите стамбени единици и на тој начин може да си купат стамбен простор, конкретно во Струмица имаме стамбен простор на располагање и во Гевгелија, а и во останатите градови, како ќе излегува, така и ќе ги прикажуваме информациите на нашата веб страна. Освен веб страната која што денеска ја пуштаме во употреба, сакам да најавам дека во блиска иднина ќе бидеме достапни и на социјалните мрежи, се со цел да бидеме достапни до граѓаните поблиску, а исто така изработивме и флаер и каталог кои што ќе бидат разделени низ граѓаните во Струмица и по широкиот регион, за да може од прва рака да ги запознаат новитетите и работите кои што се врзани со нашето делување. Сакам да кажам дека тие работи кои што ги направивме во изминатиот период и кои што допрва ќе ги работиме во иднина, ќе ги правиме се со една единствена цел, а тоа е граѓаните да дојдат до нас секојдневно, односно, освен овдека во канцелариите на подружница Струмица, во Струмица, Гевгелија и во Валандово, да бидеме достапни 24 часа до самите граѓани преку тие социјални мрежи и интернет пространството кои што го имаме на располагање.